Експанзија на свеста додека не се деси, не можеш да излезеш од умот и умот ти е фиксиран како во магла, батериска лампа гледаш и не може да се прошири. Тоа доаѓа разликата меѓу свеста и умот овака некако. Значи, свеста е како радар систем. Ги фаќа сите авиони што се во рамките на тој радар. А умот е фокусиран на авионот кој треба да слети на неговата дестинација. И друго не го интересира. Викам, добро, зашто човеков пател? Целава поента е зашто патиме? Све имаме, ама бевме посреќни кога бевме млади. Знаете зашто? Затоа што треба да дефинираме што е богатство. Богатство по дефиниција е слободен проток на енергија. Прво треба да се разбудиме. Што значи будење? Свртите се внатре во себе. А вториот дел, кој е исто така тежок, е спознаја. Што е спознаја? Па изворот на твоето постоење. И имаме фантастична дискусија со професорката. Дека ти си квантен физичар. Ама квантната физика, нели, вика, докажа дека нема честичка од двојното тртело.